Производството на автомобили не се променило многу во последните 100 години, бидејќи е прилично неефикасно, вели пронаоѓачот и дизајнер на автомобили Кевин Зингер. It took Потребно беше премногу време, капитал, но и ризик, затоа што сето тоа време и капитал беа вклучени во индустриски секачи на делови за автомобили кои не можеа да се променат. Тие служеа само за сечење. Зингер и неговиот син Лукас работат на промена која вклучува користење на вештачка интелигенција за инженерство, на делови произведени на 3D печатач, кои се полесно приспособливи отколку во традиционалното производство. Ако сакате да го промените тој дел, ќе треба да направите нов калап за леење, па реинженеринг на целиот калап само за да направите една промена на дизајнот. Во нашиот процес тоа се прави со оптимизација на софтверот. Го печатиме на нашите 3D принтери за метал, совршено оптимизиран, без трошење материјал. А ако сакате да направите промена во дизајнот, за неколку дена можеме да имаме нов дел. Нивниот Зингер 21 беше еден од најдобрите пронајдоци на списанието Time за 2023 година. Зингер вели дека моќните хибридни мотори на автомобилот произведуваат речиси 1400 коњски сили. This car symbolizes Автомобилот го символизира преминот од производство физички направено од човекот во сосема нов, многу поефикасен начин, начин кој е многу повеќе во склад со природата, бидејќи ја минимизира употребата на материјалот и енергијата. Тие велат дека тоа е пристап кој ги намалува индустриските емисии на јаглерод и го олеснува дизајнот на автомобилите, дозволувајќи им на локалните производители да создаваат приспособени делови.